Учениците од Обштинското основно училиште Манчуматак по повод завршувањето на школската година и успешните резултати кои ги реализира во текот на годината, имаа можност да ја проследат театарската представа «Мачорот во чизми» од Народниот театар од Прилеп Војдан Чернодрински. Ова пријатно изненадување за учениците го организира Обштината како подарок за успешноста на учениците. Представата беше бесплатна, а учениците уживаа во театарската изведба на актерскиот ансамбл од Народниот театар Војдан Чернодрински. Општина Кривогаштани во иднина планира да организира театарски представи како за помладите, така и за повозрасните жители, со цел збогатување на културните содржини во општината.